Кој што најави вечерва разговарам со министрот за дигитална трансформација Стефан Андоновски. Министре, добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата. Домаќин сте на дигиталниот самит, кој што почнува на први, ќе трае 2 дена, први и втори. Практично настан кој што се возобновува по неколку години. Пауза, какви ќе бидат промените? Има ли некаква промена во форматот на овој настан? Иван, ќе ми дозволите само со една реченица да му честитам на неговото блаженство на архиепископот Охридски Македонски за денешниот настан и големиот ден и за историски момент за македонските граѓани и православните верници за отварањето на овој прекрасен храм. Да одговорам на прашањето, го променивме форматот и малку иновиравме во пристапот. Бројката на присутни ќе биде повеќе од 800 лица. Регистрирањето е завршено за оние кои што аплицира и иновиравме во аспект на тоа кој ќе биде говорник на самиот настан. Повеќе од 50 говорници на дводневниот самит кои што доаѓаат и од бизнис секторот и од невладините организации, од факултетите, од универзитетите и моите колеги од регионот министри и од политичкиот дел, да речеме, од агенциите за дигитализација и за сајбер безбедност од регионот и од светот. Повеќе од 20 држави ќе бидат застапени во делот на панелисти и говорници. Иновацијата е во аспект дека на секој панел ќе имаме представници од различните фели, од различните сектори кои што ќе дискутираат на една зададена тема и мислам дека тоа го прави самитот уште поинтересен и уште попристапен, достапен за граѓаните. Сепак сите оние кои што нема да можат да присуствуваат, ги поканувам да ги следат нашите социјални медиуми. Ќе имаме лайв стрим за сите панели на двата социјални медиуми и на YouTube и на Facebook каналот. Министре, живееме во едно време во кога светот е фокусиран на придобивките од вештачката интелигенција, за разлика од остатокот од светот, ние некако ги правиме првите чекори во процесот на дигитализација на институциите. Вие најавивте дека на овој настан ќе биде презентиран дигиталниот паричник или, ако не грешам, тоа е таа супер апликација која што ја најавувате вие. Може ли да им објасниме на граѓаните што значи овој дигитален паричник и како планирате да функционира? Токму така се решивме за мобилна супер апликација. Што значи тоа супер апликација? Тоа значи дека освен дигитален паричник, таа во себе ќе содржи и клучни најкористени услуги кои што би им биле потребни на граѓаните. Но бидејќи предизвика низа коментари мојата изјава и најавата за дигиталниот паричник, ви благодарам на можноста да прокоментирам. Ова е уште една алатка која што ние им ја нудиме на граѓаните. Ниту е задолжителна, ниту е обврзна за било кој од граѓаните, ниту пак ќе спречиме определена услуга која што му следува на определен граѓанин да добие доколку нема ваков дигитален паричник. Ова е само уште една алтернатива на испечатените картички на личната карта и возачката дозвола, во прва фаза само личната карта, и ние ги прибираме информациите за личната карта кои што веќе државата ги има. Значи не бараме дополнителни информации кои што веќе им се потребни на граѓаните, затоа што видов определени теории на заговор кои што постојат на секаде во светот, па и кај нас, дека ние дополнително сега ќе следиме граѓаните преку оваа апликација или некои парични средства дека ќе уплаќаат. Воопшто нема да има ниту парични средства, ниту поврзано со банкарски сметки, туку единствено информациите од личната карта, возачката дозвола и најкористените услуги ќе им ги понудиме на граѓаните кои што сакаат да користат оваа мобилна апликација дигитален паричник. Вака звучи многу добро, но колку ќе биде ова применливо? Министер, знаете од кој аспект ве прашувам? Дали јас ако ја инсталирам оваа апликација во мојот телефон, ставам возачка дозвола и лична карта, ќе можам тие да ги користам? Еве да предпоставиме ме запире полиција на улица по било кој основ, дали ако ми ја покажам таа возачка дозвола од оваа апликација ќе биде употреблива или сепак ќе морам со мене да носам и физичка пластифицирана возачка дозвола? Многу важно прашање. Ние ги го изменивме законот за електронска идентификација со кој што го введовме дигиталниот паричник како начин за дигитализирање на личните документи на граѓаните. Што значи тој е целосно валиден и законски. Понатаму работиме веќе со МВР кога ќе помине оваа тест фаза да оваа електронска лична карта и електронската возачка дозвола бидат прифаќани како информација од страна на службениците во Министерството за внатрешни работи, но и сите други институции. Тоа ќе биде процес кој што ќе трае. Не можам да кажам дека од првиот ден секаде таа ќе биде прифаќана, но ќе биде процес кој што ќе трае. Зошто? Затоа што секој поединечен закон некаде регулирал дека бара фотокопија од лична карта, некаде регулирал лична карта на увид, па не објаснил што значи тоа лична карта, дека тоа може да биде електронски облик, а не само хартиен или во вид на картичка. Така што тоа е еден процес кој што ќе се тркала, но првата фаза беше важна да покажеме дека технички ги имаме можностите. Европската унија веќе отиде и чекор подалеку да таа ја прави задолжителна, во смисла не граѓаните да ја имаат, туку ако имаат, институциите веднаш ќе мора да ја прифатат. Не може да ескивираат со поединечни закони да не прифаќаат електронска
форма на дигитален паричник на лична карта и возачка дозвола, но ние ќе одиме многу пополека чекор по чекор. Веќе разговаравме со Министерството за внатрешни работи, имаме одлична соработка и во понатамошниот период како и тие ќе ги надградуваат своите системи, така ова ќе биде се подозволено и применливо и кај нив. Да, ова веројатно ќе станува се поприменливо и се поприменливо. Еве, движејќи се секојдневно во трговските објекти, гледам дека многу голем дел од граѓаните веќе го користат тој електронски паричник на мобилните телефони, кои што го имаат како можност. Значи нема да биде нешто ново, меѓутоа вие зборувате за злоупотреби. Има ли од друга страна некаква двојна контрола која што би ја вршеле институциите на овој систем? Дали полицијата ќе може да исконтролира дали тоа е навистина моја возачка дозвола, дали е валидно издадена или само внесена во некаков систем? Планот е да имаме тројна контрола. Првичната контрола ја врши лицето кое што ја проверува. Вториот степен на контрола е проверувате и самите вие дека му дозволувате пристап на определено лице до вашите податоци, кои што ќе му го одобрите вие во моментот кога ќе скенира QR кодот од вашата апликација, што значи вие го покажувате вашиот QR код, тој се скенира, во истиот момент лицето побарува од вас дали би ги споделиле вие информациите со него, вие притискате сподели. Третиот степен на контрола е дека имаме листа на логови, дека за определено лице се извршила контрола на податоците на личната евиденција во дадено време, дадено место и од даден уред и од дадено лице кој што го користел тој уред. Што значи дека имаме тростепен систем на контрола. Ова е најдоброто што може во моментот да се развие како безбедност и многу е побезбедно отколку да дадете некому фотокопија од лична карта. Не знаете или пак личната карта на увид па таа да биде изфотокопирана, фотографирана и така натаму. Ова е степен на контрола кој што, и тоа не го кажав, QR кодот трае многу кратко. По завршувањето на тој QR код тој не може повторно да биде употреблив. Што значи дека следниот пат ќе се генерира нов QR код. Секој пат нов QR код. Работиме на безбедноста и затоа ова ќе одиме со тест верзија, ќе одиме со прва, втора, трета верзија, затоа што сакаме да биде безбедно и корисно и граѓаните да имаат доверба во оваа мобилна апликација. Не ја правиме еднаш за да се пофалиме, тука направиме да биде корисно. Кога очекувате вака генерално да почне некаква примена на овој дигитален паричник? Па јас ќе промовирам за време на самитот, се надевам дека ќе успееме до тогаш да имаме тест верзија за учесниците на самитот да можат да ја симнат и да ја тестираат со вистински лајв податоци, реални податоци за нив. До крајот на годината очекувам дека ќе имаме првата верзија која што веќе ќе може да се користи. Таа ќе има лична карта, како што кажав, и ќе има две најкористени услуги. Едната е од Агенцијата за вработување, другата е потврдата за стаж од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, затоа што немаме слој за плаќање, за наплата со картичка во апликацијата, ги ставивме оние кои што се бесплатни за граѓаните, така што ова апликација ќе служи за тие услуги. Идејата е сите услуги кои што ги има државата да ги понудиме на таа апликација за полесно, побрзо да бидат достапни за граѓаните. И вториот елемент и оние лични документи кои што се надвор од личната карта возачката дозвола, се мисли на дипломи, потврди, уверенија, кога еднаш ќе ги симнете, ги имате во вашиот дигитален паричник, да тие можете да ги искористите да бидат верифицирани. Неброен број пати, неколку пати. Ја гледам најавата за самитот, ако прва точка како носечки приоритет е дигитален паричник, второто е интероперабилност. Многу важен момент, пропратен некако со овој процес на дигитализација. До каде сме со ова? Тоа е еден тежок израз, кој што е многу важен за дигитализацијата. Јас го нареков нашиот дигитален автопат. Без тоа не може да функционира. Дури апликацијата не функционира ако не сме ние поврзани на платформата за интероперабилност со податоците од Министерството за внатрешни работи и ги создаваме. Да го сватат граѓаните, ова е како два града оддалечени, едниот на истокот од Македонија, едниот на западот. Ако го немаме централниот автопат E75, ние не можеме да се поврземе. Некаде мора да поминете по тој автопат. Така што во моментот имаме раст на бројот на институции кои што се приклучени на платформата и за 80% минатиот месец раст на бројот на трансакции. Ме радува тоа што институциите започнуваат да препознаваат платформата како најлесен, најбрз и најбезбеден начин за споделување на податоци помеѓу себе. Не мора да градат меѓусебна билатерална врска, туку со една врска со платформата се поврзани со сите. До крајот на годината правиме надградба уште една на платформата, системска, која што ќе значи побрз проток на информации, поголема безбедност и истовремено апелирам на оние институции кои што не пројавиле интерес да се закачат за платформата, затоа што закачувањето е бесплатно, а и веќе Министерството за дигитална трансформација не го чини многу средства затоа што направивме една надградба. Постои голем интерес од приватниот сектор.
Претежно тука се телеком операторите, банките, финтек друштвата и навистина го поздравувам нивниот ангажман овој период, затоа што преку таа платформа ги добиваат податоците за граѓаните при аплицирање за кредит, отварање на сметка во банка или отварање, купување на мобилен телефон или некој уред, и овој начин многу го забрзува процесот. Се надевам дека во наредниот период ќе го се зголеми интересот, затоа што ова е основата. Но не само бројот на институции. Ние имаме институции кои што не споделуваат информации, немаат ни една трансакција, а се закачени. Ја направиле тој труд да веќе се закачат на платформата. Важно е да развиваат сервиси кои што ќе бидат достапни на платформата. Имаме еден предлог да ние почнеме да развиваме сервиси за другите институции. Тоа било малку над мандатот кој што го има министерството, но ќе го понудиме тоа како алатка најверојатно почетокот на следната година, за да олесниме процес на институции кои што сакаат да споделуваат, а немаат технички или човечки капацитети. Да, верувам дека откако ќе го отворите процесот со овој дигитален паричен, некако полесно ќе се одвиваат работите. Гледам трет приоритет, вие сајбер безбедноста, донесовте нови закони, променивте неколку. Може ли да кажеме дека сме сајбер безбедни? Па никогаш нема да можеме да кажеме 100% дека сме сајбер безбедни, но граѓаните треба да бидат спокојни затоа што работиме многу напорно на мониторинг на целата ситуација и одговараме рано на предизвиците кои што ги имаме. Тоа е поентата на законите за сајбер безбедност кои што за прв пат го донесовме оваа година. Никогаш не сме имале закон за сајбер безбедност. Сега сме влезени во втора фаза на реализација на тој закон, ќе биде навистина предизвикувачко и тешко затоа што не е закон кој што е напишан веднаш да биде применлив, туку низ од 3 до 4 години да се имплементира и во приватниот и во државниот сектор. Ние го градиме владиниот центар за одговор на сајбер инциденти, сместен во Министерството за дигитална трансформација, и го мониторираме случајот, но обврска прв принцип на законот е дека сајбер безбедноста станува обврска на секоја институција. Како што институцијата се грижи за тоа да не се случи поплава на архивата или да не дај Боже да не пукне некоја цевка или не се случи некој пожар во институцијата, на истиот начин ќе мора да се грижи за своите системи, затоа што тие стануваат темел на функционирањето на секоја од институциите, а наша обврска ќе биде да бараме од тие институции постојан мониторинг и известување доколку нешто се случи. Напади имало и ќе има, закани имало и ќе има, затоа што ова станува елемент на хибридна војна која што ја водат државни и недржавни актери и некои од бизнис причини. Но обврска на институциите е да се грижат секој за себе, а обврска на Министерството за дигитална трансформација е да се грижи за останатите владени институции, да тие бидат на нивото на безбедност кој што граѓаните го бараат, а и законите го бараат од нас. Сајбер безбедноста се поврзува директно со хибридните закани и напади. Вие бевте главниот говорник на оваа тема до пред еден месец, некако од пред еден месец овој сектор премина, ајде да речеме, во комунална хигиена. Има ли докази дека хибридните закани и напади за кои што предупреди директорот на Дирекцијата за заштита и спасување се хибридни напади? Па, хибриден напад треба да се свати како начин на создавање страв и паника кај граѓаните и недоверба во институциите, предизвикано од различни модалитети, различни начини. Затоа и се нарекува хибриден, затоа што тој може да биде и конвенционален во вид на закана со оружје, закана со киднапирање, палење, може да биде и неконвенционален, закана со лажни вести, дезинформации, злоупотреба на системи. Сега е најновиот при користење на вештачка интелигенција, така наречените deepfake, лажни фотографии, лажни видеа, лажни аудио, така што ова е цел еден мозаик на начини како што представува една хибридна закана или еден хибриден напад, имајќи во вид дека станува збор за намерно подметнати пожари на локации кои што не се традиционално осетливи на пожар, значи не станува збор за шума, непристапно подрачје, близина на воз, да речеме, па од пушоци од цигари да се случи некаков пожар, и тенденциозно се случува на отпади, на рециклирани средини каде што имаме рециклажа или средини каде што имаме некакви возила, и сето тоа во едно исто време не можам да не помислам и да не анализирам дека станува збор за некоја методологија на хибриден напад и хибридна закана. Во делот на сајбер безбедноста тоа е елемент на хибридните закони, затоа што е уште една алатка која што се додава, но не е единствена. Се надевам дека во наредниот период ќе успееме да се одбраниме од овие работи, но и во моментот кога се свати дека сајбер безбедноста или сајбер нападите може да бидат користени во овој вид на така наречено хибридно војување, тој момент стана интересни за напаѓачите. До претходно се размислуваше дека грешки се појавуваат заради системот, заради недоследностите, неправилната архитектура на системите, но од потоа се свати дека ова се намерно
стварно предизвикувани напади и бројката нивна рапидно расте во светот. Очекувам дека ќе постојат вакви закани и во нашата држава и затоа е за очекување дека 3 панели на дигиталниот самит од интерес на говорниците и на учесниците се токму посветени на оваа тема, да дискутираме, да видиме какви се ставовите на бизнис заедницата, универзитетите, другите влади, како се справуваат со овие прашања на различни аспекти од сајбер безбедност. Го оставив за крај, но најважно за граѓаните, слушајќи ги вашите изјави денови, велите дека Македонија е најподготвена во однос на тоа да се приклучи на системот за роуминг за македонските граѓани во Европската Унија по цени како дома. Точно е ова? И од кога би можело да профункционира? Прво би сакал кратко да објаснам со една реченица што значи ова за граѓаните. Граѓаните знаат дека ако заминат на одмор или патување некаде на Западниот Балкан, Албанија, Црна Гора, Србија, Косово, Босна и Херцеговина, бесплатно е користењето на податоци, интернет или јавувањето и пораки код дома се наплаќаат по иста цена која што ја плаќаат и кон домашниот оператор. По одреден лимит во зависност од пакетот кој што го има. Во зависност од домашниот пакет кој што го има. Европа ова во 2013 година го возможи за сите своји граѓани, за државите членки на Европската Унија, независно на кој мобилен оператор сте закачени во вашата држава, да речеме Германија, кога ќе патувате во Франција, ги плаќате истите тарифи. Ние успеавме со сериозен ангажман оваа година во Министерството да го донесеме новиот закон за електронски комуникации, кој што е усогласен со два клучни реформски регулативи и директиви на Европската Унија, гигабитниот закон на Европската Унија и законот КОД, регулативата КОД, која што поставуваат многу високи стандарди во Европската Унија и со донесувањето на овој закон ние имаме исполнето најголем дел од барањата од нас кои што би дошле за роуминг како дома со Европската Унија. Тоа е следната фаза. Имаше најава од Европската комисија дека следниот чекор се земјите од Западен Балкан затоа што Молдавија и Украина успеа да го добијат тоа оваа година и се веќе држави кои што се наставени на таа листа за Roam as Home Initiative или иницијативата за роуминг како дома. Од тука, не чекајќи ги, поттикнувајќи ги сите држави од Западен Балкан, но истовремено барајќи да се секој од нас вреднува според меритократија што имаме исполнето, ние прво до крајот на годината имаме акцијски план со кој што ќе ги доисполниме тие 20% кои што недостасуваат во вид на правилници, подзаконски акти и некои можеби мали промени на законот за електронски комуникации и очекувам дека од јануари месец ќе бидеме првите подготвени за оваа иницијатива, што ќе значи голема добробит за македонските граѓани, а потоа ќе влеземе во лобирање заедно со колегите од владата и се надам со помош на европската делегација за да бидеме првата држава која што ќе го потпише овој договор од регионот и ако другите останалите држави не се подготвени да ние го возможиме тоа за македонските граѓани. Кога би можело да се случи такво нешто? Не подоцна, очекувам одговор не подоцна од 2026 година. Тоа е процедура на потпишување, но не очекувам подоцна од 2026 година. И тоа би требало да функционира по системот на функционалноста на системот со земјите од Западен Балкан. Да, на истиот начин. Истата тарифа, истите цени кои што ги плаќате во Македонија со некои од операторите кои што ги имате, со истиот договор, практично тие потпишуваат договор во ваше име со операторите од Европа и истата сметка добивате независно дали патувате во некој од европските држави до лимитот, односно тарифата која што имате и во Македонија. Министри, благодарам многу за гостувањето. Благодарам многу на интересот.